И покрај заложбите на комуналците за нови парковски површини со придружни елементи и истите да се одржуваат, надополнуваат и оплеменуваат, тоа понекогаш не им успева. Заради одредени несовесни граѓани кои својот бес, револт или од материјална корист го истураат на веќе изграденото. Подолго време објектите, парковите и комуналната инфраструктура се мета на вандалско однесување. Деновиве фудбалското игралиште во Точила 1 и останатата инфраструктура комплетно се уништени. Вандалистите ги искорнале штиците од оградите, ја раскинале оградната жица, ја симнале до земјата и се нафрлиле на уништување на табли за кошарка. Откорнати обрачи и комплетно исечени мрежи од фудбалското и кошаркарското игралиште беше сликата која ја оставиле зад себе. Уништен е и поставениот под, исечен со остри предмети. Недостасуваат штици, а се видливи само остатоци од мрежите од фудбалското игралиште. Сликата е повеќе од хорор, а игралиштето повеќе личи на руиниран објект. Демолирани се и канделабрите кои ја осветлуваа оваа населба. Кој сака да ги уништува општите добра? Кој сака да ја руинира населбата и ова игралиште изградено со пари од граѓаните? Зошто треба да се уништува тоа што се гради и служи како општо добро за сите нас? Овој комплекс е изграден од 2013 година и е користен само 3 години. Јавното комунално претпријатие Комуналец и порано неколку пати интервенирало со промена на табли, обрачи за кошеви и мрежи со поставување на нови, но до ваков степен на уништување не наишле. Оттаму велат дека редовно е затегнувана и оградната жица и навистина не е јасно како може жица висока 2,5 метри да се гази и симнува до земја. Како може да се кршат и канделабрите кои се поставувани со огромно внимание за посветла и попријатна населба? За 2 недели комплетно ќе се изврши повторна санација на игралиштето, но зошто таа урбана опрема да не ја добие некое ново игралиште или некоја друга улица? Покрај поправките кои се планирани да се завршат во најбрз можен рок, Комуналец работат и во населбата Точила 2, каде комплетно се уредуваат зелените површини со детски игралишта. Плановите на локалната самоуправа и Комуналец се до 2017 година уредувањето на комплекс на згради во Точила да биде завршен целосно. Но со ваквиот чин и ваквиот однос кон она што се уредува, гради и одржува тешко може да се контролира. Граѓаните регистрирале и на други места уништување на урбаната опрема, кршење на клупи, уништување на паркови и зеленила. Тоа говори дека мора да се работи и на подигање на свеста кај населението, кое треба да знае дека општото добро е за сите и тоа треба да се чува и негува за сите генерации. Од Комуналец апелираат до несовесните граѓани да покажат почит спрема изграденото, зашто парите кои се употребуваат само за поправки можат да бидат употребени за изградба на нови парковски површини и потребна комунална инфраструктура.